Денес на автопатот кај Клучка Миравци, полициски службеници од полициската станица Богородица го лишија од слобода 43-годишниот М.Ј. од Скопје и 26-годишниот А.А. од селото Рачиново, Скопско. Имено тие околу 10 минути по полноќ денеска при контрола во товарно возило Ивеко со приколка со скопски регистарски ознаки, управувано од М.Ј., во која и сопатник бил А.А., пронајдени се 87 лица мигранти, од нив 45 биле од Сирија, 39 од Пакистан, двајца од Конго и еден од Индија, велат од Министерството за внатрешни работи. Двете лица од Скопје и од Арачиново се приведени и против нив ќе биде поднесена соодветна пријава, а по завршување на постапката, лицата мигранти ќе бидат спроведени во прифатно-транзитниот центар Вино Југ кај Гевгелија.